Добро, ви благодарам на сите за присуството, почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Туку што заврши седницата на Централниот одбор на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, на кој се избра новото раководство, нови партиски потпретседатели се доктор Александар Трајановски и пратеничката Јована Тренчевска. Членови на извршниот одбор се луѓе кои што се еден дел искусни, еден дел млади, одлична спојка, искусните ќе го пренесат своето знаење и искуство на помладите. Секретарските позиции ги задржаа актуелниот генерален секретар и еден од организациските досегашни секретари. Ова е тим кој влегува во храбра и многу одлучна борба со оваа ненародна и криминогена и корумпирана власт на ВМРО-ДПМНЕ, ЗНАМ и ВЛЕН. И не сме сами. На денешниот состанок се продискутираа многу аспекти, ја шириме нашата платформа, повикуваме многу граѓански организации, независни поединци, интелектуалци. Го формиравме и советот на партијата, кој ќе има улога и во тој дел да привлекува слободоумни луѓе кои што ги делат нашите вредностни политики, поради тоа што нашиот фронт, кој што го објавуваме вечерва, постепено и сигурно ќе расте, затоа што ние се спремаме власта да ја вратиме во рацете на граѓаните. Во рамките на тимот, еден од најновите делови на целокупниот тим е антикорупцискиот тим, составен од млади луѓе, истражувачи, но и искусни луѓе кои што ги консултираме за активностите кои се занимаваат со разоткривање на корумпираните шеми на актуелната власт. И вечерва цврсто и одлучно кажуваме дека ние сме тие кои што ќе стави крај на политиката на изолација на државата од Европа. Ние сме тие кои што ќе ставиме крај на корупцијата и криминалот на оваа власт. Ние сме тие кои што ќе ставиме крај на предавството на безбедноста и националните интереси на нашата земја преку проектот Мигранти за пари. Ние ја враќаме власта во рацете на граѓаните. Благодарам.